Во организација на Сдруженијето Мултикултура со повеќе активности се одбележа неделата на културни различности. Завршната манифестација се одржа денеска во Центарот за култура, преку сајмот на кариера на средни училишта, детско катче, традиционални јадења, изложби. Неделата на културните активности, различности, вклучува разни активности како што се промотивниот ден, каде што волонтерите ширеа пропаганден материјал со кој би граѓаните ги информираат за нивните активности. Работилница која ги собра заедно децата на дневниот центар во гостивари Тетово, кои тие покажаа дека се дел од нашето општество и дека се исто така различни, но сепак тие различности се прикажаа преку гордост, а не преку предрасуда. Една студиска посета на културните и различни објекти во различни градови, а потоа следеше работилница организирана со млади луѓе од различна етничка припадност со цел да се надминат предрасудите и стереотипите. И денеска, значи, завршуваме со оваа централна манифестација. Сдруженијето Мултикултура работи на подобрување на соработката меѓу етничките заедници и промовирање на културните вредности на различните етникуми. Исто така им се дава поддршка на младите да ги истакнат и своите вредности. Покрај образовниот систем што ни се нуди на нас учениците во нашите училишта, како врз основа на наставните план програми, јас како средношколец приметив недостаток и простор за вклучување на младите за да го искажат своето мислење. Мултикултура е единственото сдружение каде што ни ја нуди таа прилика да го искажеме своето мислење без разлика на нашата нација. И за крај би сакал да ги поканам сите мои врсници да дојдат да се приклучат на нашите активности и да се го славиме заедно нашиот успех. Неделата на културни различности веќе традиционално се одржува 7 година поред, а манифестацијата има голема поддршка од локалните власти, Министерството за култура, институции и сдруженија.